Ученици, од кој македонски уметник ние пребарувавме слики на интернет? Од македонскиот уметник Перица Георгиевска. Така. Ќе ми каже ли некој од вас, уметниците со што сликаат? Со што е насликал уметникот Перица Георгиевски својата слика? Ајде, Јована. А тој е насликал својата слика со бои и со четка. Така. А ние пишувачите, со што можеме да сликаме, Драгана? Ние можеме да сликаме со зборови. Така, употребете ја бурата на идеи што ги запишавме и организирајте ги зборовите во табелата што вие самите ќе ја изготвите. Откако ќе ја изготвите табелата, запишете, напишете краток пасус, употребувајќи го описниот јазик за моќен вовед, кој ќе го употребуваме во приказната што ќе ја пишуваме. Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува, едно дете сонува во светот на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува, едно дете сонува во светот на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува, едно дете сонува во светот на бајките патува. Најдовме од интернет, ја симнавме и вметнавме сликата Цутење од македонскиот уметник Перица Георгиев во документи. Ја запишавме бурата на идеи, ги организиравме зборовите во табела и напишавме краток пасус. Драги другарчи, ние знаеме колку е убаво чувството, колку е убав и восхитувачки погледот во природа. Најубаво е кога можеш да помиришеш разнобојни цвеќиња, кога знаеш дека и тоа е дел од мајката природа. Убаво е чувството кога сме на слобода и кога не грее нашето златно жолто сонце, а шарената пеперутка ги распослува своите стаклени крилја врз пространата зелена ливада облеана со сончење. Не мами на прекрасно патување, патување кон светот на бајките. Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува,